Директорот на јавното претпријатие ИСАР, Ангел Бојаџиев, денес потпиша договор со осигурителна компанија со кој на сите објекти во секоја работна единица ќе бидат поставени камери за видеонадзор. За три дена треба да започнат со монтирање на камерите. Ќе бидат поставени вкупно 70 камери на сите објекти на јавното претпријатие ИСАР. Значи, ќе започнеме од филтер станицата, препумпна станица, Стари Бунари, гробишта, пазар, бања, управна зграда, значи, буквално и до сите други објекти, селекција за отпад, буквално сите објекти со кои што располага јавното претпријатие ИСАР. Со оваа инвестиција сега од милион денари, се очекува и така е предвидено во рокот за работа за 30 дена да бидат монтирани сите видео елементи. Целта на поставувањето на видеонадзорот е безбедноста како за вработените во јавното претпријатие, така и за корисниците на услугите. Видеокамерите ќе бидат активни 24 часа, а надзорот на 70-те камери ќе се следи од страна на вработени во јавното претпријатие ИСАР. Вкупно ќе има на два монитора од 50 инчи, сите ќе се следат во кругот на јавното претпријатие, односно во управната зграда. Тие ќе бидат со јачина, ќе снимаат квалитет од 1080 пиксели. Ќе памтат повеќе од три месеци, снимките ќе бидат зачувани во нашата база повеќе од три месеци. Надзорот кој ќе го врши? Надзорот ќе си има обучени лица кои ќе го вршат целиот надзор, значи тие од управната зграда ќе ги следат сите објекти кои ги поседува јавното претпријатие. Ако во минатото беа забележани кражби на дел од сопственоста на јавното претпријатие ИСАР или дрвените крстови од градските гробишта, оваа појава е сведена на минимум, изјави Бојаџиев. Сепак, овој чекор од страна на претпријатието е преземен како би се излегло во пресрет на сите граѓани кои плаќаат за одржување на гробиштата.